Изборите договорени на лидерската средба, прв круг претседателски на 24 април, парламентарните со вториот круг за претседател на 8 мај. Она што го заклучивме на средбата е дека редовните избори ќе се одржат на 24 април, и тоа прв круг претседателски избори, и 8 мај за втор круг претседателски и парламентарни избори. Согласно законот, техничката влада, односно пржинската влада, ќе има од 28 јануари и законската обврска која јас како премиер ја имам, ќе се исполни и секако и коалицискиот договор кој го имаме во рамки на коалицијата ќе биде исполнет. Со широк консензус се прифатени датумите за изборите, потврди лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски. Тоа подразбира дека кампањата би започнала на 4 април, или ако тоа се сведе на денешната дата, тоа значи дека сепак не го испочитувавме правилото за кое што често пати јас јавно потенцирав, а тоа е да немаме интервенции во изборниот законик 6 месеци пред почеток на кампања. За жал, повторно тоа ни се случува и во иднина се надевам дека ова нема да биде случај и дека изборниот законик ќе биде затворен најдоцна 6 месеци пред почетокот на изборната кампања. На почетокот од лидерската средба, истата ја напушти албанскиот опозиционен блок, поради несогласување со спикерот на собранието Талат Џафери.